со сопствени средства на општината и согласност на Советот на општина Куманово, издвоевме 1 милион 560 илјади денари, направивме целосна реконструкција на подот на игралиштето и поставиме современа тартан подлога, воедно дополнително во соработка со местната заедница и ќе организираме заедничка акција за доуредување на клупите за седење и трибините во самото игралиште и дополнително ќе организираме еден спортски турнир за отварање на самото игралиште. Овде гравитираат голем број на млади луѓе на оваа локација и задоволство е да се видат кога во попладневните часови интензивно го користат спортскиот терен, а ние со овој тренд ќе продолжиме и во останатите населби. Следната населба е населба Гоце Делчев или популарна локација Кошеви, каде што ќе направиме комплетна реконструкција на двете постоечки игралишта на таа локација. Тука се наоѓаме во населба Долно Коневе, во нашиот дел каде е реновирано игралиште за мал фудбал. Најпрвин да се заблагодарам на градоначалник на општината и советот на општината за што ни возвратија со оваа акција, што секогаш од постоење на Долно Коневе, населба Долно Коневе, во пресрет ни излегува општина со многу проекти и сега, и како и секогаш, и сега, еве, тука сме на ова игралиште реновирано. Тука е неопходно вода. Се договоривме со градоначалник, тие ќе донесат одлука, дали се донесена одлука за менување на водоводна мрежа од населба Никола Теста до Долно Којнаре. Значи, прво приоритет ни е вода. Значи, таму е, како што рече градоначалник во дискусија што дискутиравме, таму е застарена мрежа, 50 години од постоење не е ова и секогаш има некои дефекти.